Додека зборуваме за терапијата, во светот веќе почна вакцинацијата против COVID-19. Ве плаши ли тоа што антиваксерите веќе на големо шират паника меѓу народот? Па токму заради тоа што антиваксерското движење не е ништо ново. Тие секогаш се јавуваат кога станува актуелно некоја вакцина. Бевме сведоци што се случуваше со вакцините против морбилите и други вакцини. Не знам, имало алуминиум, влегувал во мозочните клетки, предизвикувал автоимуни заболувања, аутизам, алцхаймер и така натаму, глупости. Но не може никој, ми се чини, значајно да влијае да го изменат својот став. Постои еден во психологијата еден феномен, Данинг-Крюгеров ефект, кој што значи дека тој што е убеден во нешто, иако не поседува доволно знаења експертски од таа област, едноставно тврдоглаво обстојува на тие ставови и не може тоа да се измени. Ако е тоа така, а сега гледаме дека почнува една антивакцинална кампања и со најавената вакцина што ни престои во март месец, мислам дека нешто посебно не може да се влие во таа смисла и не сум јас баш оптимист дека вакцинирањето ќе ни оди премногу лесно. Или ќе речам, можна тешко ќе ни оди. Недовербата е навлезена навистина во, да кажам, во секоја пора во општеството кај голем број луѓе. Така што ќе видиме. Мислам дека имајќи предвид и динамикава со која што се развива епидемијава кај нас, а имајќи предвид дека сме ограничен број население овде, јас не одам да направив една прогноза дека на природен начин, ако се одвиваат работите со болеста, дека некаде крајот на март, веројатно ќе стекнеме и колективен имунитет на природен начин. Па се поставува прашањето кого ќе вакцинираме. Но шега на страна, а и не е баш шега, мислам дека дефинитивно пожелно би било, значи нема да бидат задолжителни вакцините и нема да се наплаќаат, ама пак ќе речам пожелно би било, препорачливо би било да се вакцинираат ризичните групи. Дефинитивно здравствените работници, дефинитивно полицијата, услужните дејности, војската и така натаму, оние што се грижат во домови за стари лица, но и граѓаните преку 65 годишна возраст и задолжително оние што се со хронични заболувања, секако со напомена дека сите пред да се вакцинираат морат да направат еден преглед кај својот матичен лекар за да се види да не постојат некои индивидуални контраиндикации. Професоре, колку вакцината ќе ја смени сликата во поглед на имунитетот? Една епидемија никогаш се покажало дека никогаш со природно стекнување колективен имунитет не се решило. Иако јас реков дека онака малку по шега дека се прашувам кој ќе се вакцинира во март, но навистина секогаш решението било во масовно вакцинирање. Тоа не е карактеристично само за овој вирус, за кој што патем имунитетот се покажа според некои студии дека трае само неколку месеци, не 3, туку дури и 5-6, ама сепак тоа е еден ограничен период. Произведувачите на вакцините ветуваат дека не само што е ефикасноста преку 95%, што е извонреден податок, туку и дека трајноста на имунитетот, на заштитата ќе биде подолг. Колку подолг, колку ќе трае, уште никој не знае. Тоа треба тек да се види откако ќе почне вакцинацијата. И за крај да ве прашам, дали вие ќе се вакцинирате против COVID-19? Дефинитивно да. Може да ме држите за збор. Ви благодарам за разговорот. И јас вама.